После се што промени пандемијата, остануваат голите факти за нашиот нарушен здравствен систем, во кој очигледно не сме сите еднакви. Од март 2020-та се се смени вртоглаво. Одеднаш, пораст на бројот на заболени, зголемен број хоспитализации, итно формирање ковид центри, изголемена потреба од медицински персонал. Во исто време, јавни набавки по скратени и забрзани процедури, преговори за затворени врати, без објавување оглас. Еден факт за ковид центрите. 5,2% од набавките се реализирани без оглас. Постојат и сериозни финансиски разлики во јавните набавки на одредени лекови. Како пример, цените за набавка на лекот на дропарин од 0,4 мл се движат од 101,5 до 175,6 денари, разлика од цели 73%. Додека за набавка на медицински кислород, цените се движат помеѓу 11,1 и 78,5 денари, што е разлика од дури 700%. Огромни разлики во бројот на ангажиран медицински персонал по пациент. Еден лекар на 3 пациенти во еден, наспроти еден лекар на 103 пациенти во друг ковид центар. Или во однос на останатиот персонал. Енормни разлики кои се движат од 2 медицински сестри на 3 пациенти до само една медицинска сестра на дури 64 пациенти. Сето ова води до намалена транспарентност и зголемен ризик од корупција. На крајот на денот, нема бегање од фактите, разликите се евидентни и евидентирани. Само транспарентно, за здравство со еднакви услови за сите –